Јепа! Македонија, почитувани граѓани, во моментов е отприлика како Фичо. Ама не, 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 не. Момент. Не брзајте одма со заклучоци, тоа не значи дека е негативно. Nope. Фичо, Фичо, ама ти не знаеш кога ќе те изненади. Ти го гледаш вака мирно, скапано си лежи тука, ама ти не знаеш во кој момент то ќе тргни напред со 200 или 300 километри на сат. Правец кон прогресот. Напред кон иднината, еве, Европа доаѓа и со нејзиното доаѓање многу работи ќе се сменат. Многу заштитени видови ќе изумрат во ова општество, пошто нема да се снајдат во ерата на прогресот. Автоматски со влезот во ЕУ, еден од првите видови кои што ќе изумрат е, да внимаваме, сељак ропак, со латинско име Балгамус плюкитис сегде. На сите ни е познат овој вид, секојдневно го среќаваме и тој сам по себе дава еден голем биодиверзитет во општеството. Траги од вегетирање на ваквиот вид можат да се најдат во Македонија насекаде, по скали, пред влезна зграда, в лифт, тој само што ќе влезит во лифтот одма мора да обележи територија. Да се знае тој кој е кој. Истиот вид, посебно во летно време, кога му е шпицна сезона за парење, се возит в кола со отворено пенџере за да и се бендисат на женскава, слушат гласна турбо фолк музика и фрлят догорен пикавец од кола во возење. Така! Маче, како се осеќаш? Не се исклучени и моменти кај што отворат нова кутија цигари и фолијата од кутијата и целофанота, бога ми понекогаш и старата кутија од отпушените цигари, ја фрлат директно надвор во отворен простор. Така наречен насред улица, бе? Тоа му е како гест, протест кон општеството. Да се знаете овде кој кој. Јасно? Константно е напрегнат, константно е напизден и доколку пробаш да алудираш на неговите културни вредности, да му се обратиш, да му речеш: "Абе, не биди сељак, бе, море, еј, ропак, не туку фрлај ѓубре, шо е ова пушење по скали, мислам, излези надвор, запали цигара, не морат сите да ти го дишиме чадот така." Ваквиот вид нема да те сватит, Кире вели, за жал. Е, па за жал. Одма ќе ти речи: "Шо сакаш, бе, ти?" А? Тоа е од проста причина што ваквиот вид е научен уште од мал. Мајка му дој цело време зад него да собира се што тој ќе фрлит, кај што ќе плюкнит да забриши. Изненадувачки факт за Балгамус плюкитис сегде е што не му сметат да плюкат и таму кај што јајт. За среќа или не, овој вид е веќе во изумирање и веќе може да се препознае по новото име Сељак Отепан. Хаштаг намити. Државата прави секако напори да зачува барем неколку од овие видови кои понатаму ќе послужат во едукативни